Благодарам. Почитувана министерке, едно потсетување, можеби не сте ни запозната вие, меѓутоа ова е еден од патните правци кој што е дел од програмата на Социјалдемократскиот сојуз. И она што не поттикна како амандман да го поднесеме за ребаланс на буџет беше токму што министерот за транспорт и врски имаше средба со граѓаните на овие две населени места за време на претседателските избори и на луѓето им беше ветено дека во најскоро можно време во наредните месеци овој патен правец ќе биде реализиран. Настрана сето тоа, значи, овој патен правец е во катастрофална состојба и, меѓу другото, во изминатиов период, откако е оваа власт на чело во Република Македонија, во општина Долнени, затоа што овие две населени места се во општина Долнени, во општина Долнени нема буквално ништо инвестирано. Буквално ништо инвестирано. Главно населението во овие населени места се занимава со земјоделие. И ова за луѓето од овие населени места значи живот. И не е дека желбите на пратениците од ВМРО-ДПМНЕ се големи, туку ова се потреби на граѓаните и да ви спомнам уште еднаш, тоа е ветување на вашата политичка партија. Благодарам. Благодарам, бидејќи нема друг пријавен.